Се викам Радмила Манчевска, психолог сум во Средното општинско училиште во Виница. Член сум на програмата за мировно образование уште од 2016 година со самото вклучување на училиштето. И она што е значајно за мене е што мировното образование не само што значи градење на мир, значи градење на човечки вредности, значи практикување на мирот, живеење на мирот во секој чекор, практикување на мирот во секоја комуникација, во секој однос со учениците, со наставниците, со родителите и со останатите. Она што е значајно и што е битно, сметам дека идејата за градење на мир не е само идеја во образованието, тоа е идеја која што треба да ја прошириме сегде, низ институциите, заедницата, да имаме можност за градење на едно похумано општество. Сметам дека и оваа конференција е можност за спојување на визиите, идеите, стручноста и можноста да градиме похумано и почовечно општество.